односно ослободителниот дел од пресудата, можеме да кажеме дека судот има своја, како што кажа, своја правна аргументација по однос на тој дел. Ние имавме своја собствена правна аргументација. Се работи овде за правно прашање, дали може да биде во такво својство како што го теретеше обвинителството. Кога ќе ги видиме аргументите во пресудата од страна на судот и по однос на ослободителниот дел, ќе одлучиме дали може би ќе не убеди дека тоа е така. Задоволен од пресудата за затворските казни? Да. А колку законски се движи за ова дело? Значи, минимумот е 5 години, по однос на прво обвинетиот, мислам дека е изречена 6 години. Исто така, се разбира, важи и за првиот случај, доколку, како во првиот случај, доколку аргументацијата на судот е дека тие 6 години се доволни по однос на она што го бара кривичниот законник, ни ние сметаме дека ќе се постигне и специјална и генерална превенција за ваков вид на кривични дела и да ги одврати други сторители од ваков вид на кривични дела, тогаш не би го обжалиле. Меѓутоа, доколку сметаме дека е малку, секако би го обжалиле тој дел. Однос на второ обвинетиот, малце е поспецифична ситуацијата, затоа што малци неговата здравствена ситуација не му не е баш на тоа ниво, кај и веројатно судот ги употребил тие институти при одмерување на казната и му дал пониска казна од минимумот. Добро, не побаравте јавно да објасни, не, притвор за Кочан, објаснете го тој дел и делот околу конфискацијата, како? Значи, по однос на евентуална мерка притвор на на обвинетиот Сеат Кочан, таа не е задолжителна, значи ако и доколку се доколку се изрече казна затвор од над 5 години, порано таа беше облигаторна мерка, меѓутоа Уставниот суд го укина тоа како решение. Во однос на него имаме ние веќе гаранција дадено по однос на дека тој нема да се даде во бегство и сето ова веќе невозможно веќе да се употреби построга мерка кога веќе обвинетиот дал гаранција дека нема да се даде во бегство. На тој начин и тој се бранеше од слово. Во сите други случаи кај што немаме таква ситуација, нормално ние кај што цениме сме си предлагале на некои места и судот определил во мерка притвор. Само околу дел и околу конфискацијата? По однос на конфискацијата можам да му честитам на судот. Ова е прво нешто вакво во Република Македонија. Се работи за бруто принцип кој што на конфискација, кој што веројатно ја прави најголемата превенција од идни вакви кривични дела. Се работи за современ принцип кој го имаат сите современи правни системи. До сега, според мене, во моето искуство, немам видено ваква конфискација со бруто принцип, иако и законот и членовите кои што се однесуваат за конфискацијата дозволуваат токму ваков начин на ударање по економската добит од кривично дело. Бруто принцип на конфискација. Тоа значи дека не се одбиваат никакви трошоци кои што се во врска со кривично. Значи целата сума на тендерот се конфискува. Само значи околу 90% од тоа на што се бара како од она што е износ на конфискација е привремено обезбеден од страна. Ако добро ве разбрав. Во различни и во недвижности и во подвижни ствари. Господине Бубевски, ако добро ме разбрав, рековте да задоволни сме од пресудава, така? По однос на казната затвор. Значи, во глобала сме задоволни од пресудата. По однос на казната, кажав, дека ќе ги видиме аргументите на судот, по однос на прво обвинетиот и на, се разбира, и на второ обвинетиот. Кажав, кој се ги кажа аргументите судот. Не можам однапред да кажам дали би имало жалба во однос на санкцијата.